Добро вечер на сите. Добро вечер, почитувани. Јас би започнал со следното. Ако историјата на човештвото е историја на идеологиите, тогаш политичките доктрини се сршта на сите идеологии. Ми претставува посебна чест и задоволство што денеска можам да ви се обратам вам, овде присутните, како човек што зачекори во водите на македонски концепт, со надеж дека Македонија може и мора да биде пристојно место за живеење. А македонски концепт може тоа да го направи. Следејќи го растот на македонски концепт од политичка платформа до политичка партија, денес сум горд на промоцијата на доктрината на партијата како појдовна основа и рамка на нејзината програма и дејствување. Промовирајќи ја доктрината, ние ја промовираме сопствената идеологија, од која извираат сите наши програмски заложби, политички ставови и дејствувања. Доктрината е објавување на тоа околу што сме обединети и воедно повик кон сите, слободоумни, искрени и чесни граѓани на нашата татковина, да ни се приклучат во борбата за отворање на една нова перспектива, која ќе значи слободно општество на слободни, рамноправни и богати граѓани. Во име на сите идеали кои ги промовира денес презентираната доктрина, јас ви ја ветувам мојата полна посветеност кон остварување на истите, со цел на нас и на оние кои што доаѓаат позади нас, да ни остане татковина, полна со можности за свестен развој и остварување на секој нејзин граѓанин. Ви благодарам уште еднаш.